Штипскиот совет на денешната седница донесе одлуки за значајни комунални активности кои треба да се спроведат во наредниот период. Ка дел од проектите се изградба на пат село Почивало, село Шашаварлија и село Кошево. Другиот проект е изградба на пат до манастирот Свето Воскресение Христово, кој што исто е до селото Почивало, мислам. Така да, ова се проекти кои што беа доставени до Советот на општина Штип. Парите ќе бидат обезбедени на следниот начин. Дел од средствата ќе бидат обезбедени од Бирото за регионален развој, а дел од средствата има обврска да ги обезбеди општина Штип. Едниот проект, средствата кои што треба да ги обезбеди општина Штип се некаде околу 1 милион и 100 илјади денари, а другиот проект се некаде 3 милиона и 200 илјади денари. Освен овие, Советот донесе и други одлуки во контекст на неговите ингеренции, но внимание заслужува финансиското учество во изградбата на велосипедска и скејтборд патека, новата програма за култура и слично.